се наоѓаме во местото Кахово на патот од Ставрос кон Јарисос. Место каде што има огромна површина со сите потребштини за едно домакинство, во кое што живеат неколку монаси, донесени сите посветени на својата работа и донесени во ова место да го едуцираат и прават. Веројатно е под заштита на Хиландер, затоа што еве во оваа надворешна мала црквичка се наоѓа слика од Хиландер, манастирот српски, кој што се наоѓа, значи, на Светагора. Овде е иконата на Исус Христос, овде е спасение на Исус Христос, Богородица, централната икона, еве, ќе се поклониме пред неа. Многу убава. А овде се наоѓаат, значи, сите оние српски и еве пишува писати само имена и презимена, без презимена, православно крштених, и то читко крупним словима и чирилицом. Значи има за умрените, има и за живите свеки и доброволен прилог кој колку сака да даде за својата свеќа. Овде се неколку икони и овде, значи, има претежно Срби, забележавме и на паркингот. Ова се нашите 4 свеки кои што ви запалихме за наше здравје на мојата фамилија. Јас ќе усликам и уште неколку убави работи што се тука. Значи имаат еден убав уреден двор. Еве по скалите ќе се качам. Ќе усликам и оваа бугенвилија која што е дел од украсната зграда во која што живеат монасите. А и еве една слика како изгледа Кахово, односно нивниот маслинарник, нивното вештачко езеро и таму некаде во далечината е паркингот, а ова другото е, значи, место кај што луѓето доаѓаат и го посетуваат. Еве уште двајца гости кои што ќе дојдат тука. Се гледаме во другото видео.